Ние во изминатиот период повеќекратно се најдовме и во улога на иницијатор, и во улога на учесник, и во улога на корисник на бенефити, кој го прашање регионалната соработка. Македонија од 2017 наваму имаше и уникатна и лидерска улога на полето на регионалната соработка пред се во Западен Балкан. При тоа секогаш бевме на страната на соработката како држава, со никого не влеговме во конфликт и знаевме зошто го правиме тоа, заради конкретни бенефити за граѓаните и за бенефит на и развој на самиот регион, развој на регионот кој што утре ќе ни донесе и нови придобивки за самите граѓани. Секако тука најважен исчекор е договорот од Преспа. Тоа не е договор кој што само реши спор меѓу две држави. Тој договор и не начинот на кој што се создаде, и не начинот на кој што беше лансиран и промовиран, и на начинот на кој што се негува, се уште и ке се негува, е, би рекол, договор кој што е и светилник, и ориентир, и кој го покажува патот до мир, до меѓусебно разбирање, до сближување на два и повеќе народи, и до економски бенефити, кои што значат ништо друго, токму подобар живот за сите граѓани. Впрочем, регионалните соработки за тоа постојат, за истото поради кое што беше склучен договорот од Преспа, за стабилност наспроти конфликти, за економски слободи наспроти граници, наспроти ембарга, на што бевме сведоци во минатото, за сближување наместо раздвојување или разделување. На овие прашања и за овие цели регионот разви десетици иницијативи регионални. Некои ние ги поведовме, некои ги поведува соседите, некои ги иницираше Европската унија, некои ги иницира другите наши меѓународни партнери, како Соединетите Американски држави. Тука секако предничат Отворен Балкан и Берлинскиот процес, би рекол. И морам да потенцирам дека тие две иницијативи се комплементарни меѓу себе, пред се според своите цели. Имаат дури и слични проекти. Еден проект започнал во една иницијатива, бил преземен од друга и реализиран до крај и обратно. Црпели искуство и се надополнувале тие две иницијативи. И најважното, може би, што и во едната и во другата, три држави се идентични. Тоа е истата Македонија, истата Србија, истата Албанија, која што учествува и во Опен Балкан и во Бернински процес. Истите три народи, истите три влади, ако сакате, истите три лидери едно време, па и потоа. Од тука ги отфрлам спекулациите, би рекол, злонамерни, дека Отворен Балкан требало да биде алтернатива на Берлински или алтернатива на Европската Унија. Не, и двете иницијативи ја подготуваат земјава и го подготуваат регионот за членство во ЕУ. Ако Берлински ни донесе соработка меѓу младите преку Рајко, Отворен Балкан ни донесе зелени ленти на граничните премени за побрзо да поминуваат транспортерите и бизнисот подобро да оди во трите држави. Ако Берлински ни донесе поевтин роаминг, Отворен Балкан ни донесе безконтактни електронски наплати на патарините за побрз проток на возилата. Ако Берлински донесе признавање на дипломи и квалификација, Отворен Балкан донесе отстранување на работните дозволи како услов за поголема мобилност на пазарот на трудот. И сега доаѓам до нешто кажа Сефер, да не излезе дека овде има многу и премногу слобода и премногу регионална соработка, па да ни се удрат од глава, се разбира, не постои такво нешто како премногу слобода и такво нешто како премногу регионална соработка, никогаш доволно од двете, односно јас заговарам и се залагам и работам на тоа да што повеќе им обезбедиме и слобода и што повеќе обезбедиме регионална соработка, што би значело и што значи се разбира економска слобода. И тука се спротиставувам на оние кои што заговараат во ова предизборна еуфорија, кои што се залагаат и заговараат напуштање на регионални иницијативи. Тешки нека има и регионални иницијативи, па една нека даде еден резултат, друга нека даде друг резултат. Ние КЈАР и АЕРОД напуштање на регионални иницијативи немаме. Каде ќе одиме ако излеземе од регионалните иницијативи? Што ќе ни донесе напуштањето на регионалната соработка?
веројатно ништо освен нови ѕидови, нетрпеливост, жешки националистички страсти и наративи, намалување на економската активност на меѓу трите држави, меѓу шесте држави ако сакате, или накратко, сето тоа е полош живот за граѓаните. Ние не сме тука собрани за полош живот за граѓаните и политичарите не се избрани за да им донесат полош живот на граѓаните. Изборите се пред нас. Овие избори, меѓу другото, ќе влијат, односно исходот од овие избори, ќе влија и врз тоа како ќе се позиционира Македонија на полето на регионалната соработка. Граѓаните ќе одлучат дали ќе издоминираат оние кои се за тоа Македонија да биде активен играч или набљудувач, а може би и пакосник на регионалната мапа. Дали ќе иницираме семнување на границите или ќе останеме на денешното статус-кво, или може би ќе креваме ѕидови. Или пак може би други ќе ни креваат ѕидови додека ние се бавиме внатре самите со себе. Идната влада, идниот председател имаат што да прават на полето на регионалната соработка. Патот им е јасно трасиран. Патот се вика план за раст. Исцртан е од Европската унија во соработка со шесте држави од Западен Балкан. Нема потреба од измислување топла вода, едноставно кажано. Тој план за раст значи 6 милиарди евра за регионот, условен е со реформи, значи принцип на морков би рекол, не на стап. Од нас зависи дали ќе ги зграбиме тие можности и дали ќе продолжиме да се поврзуваме регионално, создавајќи единствен пазар на труд на Западен Балкан, како предуслов тој интегриран меѓу себе единствен пазар на труд, утре многу полесно се интегрира со европскиот пазар на труд. И тука повторно е комплементарноста помеѓу различните регионални иницијативи. Отворен Балкан воведе зелени ленти на границите на Кјафасен и на Табановце. Планот за раст го презема моделот и вели ако можеле меѓу три земји да се воспостават, зошто не се воспостават меѓу шест. И тука пак велам дека сум противник на заговарањето за излегување од иницијативи. Јас се согласувам дека 6 е подобро од 3, а пак 3 е подобро од 0. Кога би се поставило прашањето дали треба да постои или не треба да постои Отворен Балкан. Отворен Балкан беше создаден во време кога Берлински процес потврли, односно во време кога затаи соработката на ниво на 6 држави поради конфликтот Косово-Србија. Не смееме да си дозволиме додека не се реши конфликтот Косово-Србија, ништо друго да не правиме на регионалната соработка. Токму затоа, Отворен Балкан и сличните иницијативи се создадоа за да бидат премостување на оној период додека не се реши конфликтот Србија-Косово. Кога се вопрашани перспективите, она што го имаат пред себе како задача идната влада, која и да е, каква и да е, идниот председател, кој и да е, тоа е можноста за пакување и промовирање на регионот како единствен и привлекување на странски инвестиции како регион. Дека едно е ви да привлекувате странски инвестиции како пазарот 1.800.000, друго е како не знам 10 милиони, трето е како 15 милиони. Ние имаме сите можности. Можеме да се видиме сами со себе, со 1.8 милиони пазар, можеме заедно со Србија и со Албанија, можеме и како Западен Балкан 6. Отстранувањето на работните дозволи е токму чекор кон тоа. Воведување, односно создавање услови да регионот настапува како единствен и да привлекува сериозни странски инвеститори, западни пред се, бидејќи тие проявуваат интерес. Зборувам за компании на кои што им требаат повеќе милионски пазари на труд. И ќе привршам со она што е, би рекол, ова парче земја што го остава како аманет на и на регионот и на Европа, ама и на себе си, и на сите идни генерации, сите идни влади, а тоа е Преспа. Кога велам Преспа, не мислам само на договорот, туку мислам на регионот, кој што е Тромеѓа, кој што има силна символика, а со договорот со Грција доби силна геополитичка суштина. Ние за таму имаме прилично јасна агенда, потребна е волја, детерминираност, посветеност. Станува збор за Центар за македонски јазик, кој што е веќе во градба. Станува збор за јасна идеја, план и концепт,
кој што го водеше покојниот Гори Антозија Медо, го има на хартија, постоеше политичка волја, ќе видиме дали ќе постои понатаму, за отворање на еден центар, еден форум за диалог, за соработка и за промоција на мир, толеранција и европски вредности, нешто налик на она што е Блецкиот форум. Тој сега постои како настан, форум преспа диалог, меѓутоа зборуваме за објект кој што ќе биде полн со содржини, кој што ќе носи на тоа тромеѓе млади од пред се од регионот, но и од цела Европа. За ова не се потребни огромни средства, потребна е волја и посветеност за регионална соработка. И се разбира, таму имаме инвестиција од Европската унија од 10 милиони евра за развој на тој регион, и како туристички регион, и како скапоцено богатство на природата, и како простор од кој што треба да продолжи да се развива идејата за мир и за толеранција. Ќе завршам со најголемиот предизвик, а тоа е односите со Бугарија, не само во смисла на потребата од уставни измени, туку во смисла на потребата да се изнајде начин, тука зборувам за двете страни, да се води грижа и за другиот. Ние и кога го склучувавме договорот со Бугарија 17-та и договорот со Грција 18-та, тие два договори беа склучени бидејќи двете страни водеа грижа една за друга. И тоа е условот за регионална соработка. Додека ги собирате плодовите во вашата кошничка, да внимавате да не му се истори кошницата на тој до вас, бидејќи и обратно, бидејќи само на тој начин може да ги разберете потребите на другиот. Кога ќе ги разберете потребите и маките на другиот, тогаш можете да седнете и да разговарате за решение. Така направивме ние тогаш и со Бугарија и со Грција, со бил дел од тие процеси, знам дека кога се договаравме со колегите и од Бугарија и од Грција како тоа да како да стигнеме до решение и како да го комуницираме јавно, секогаш прво се прашувавме едни со други. Што е она што ние можеме да го кажеме, а да ви помогне вам? Зборувам за комуникација со јавност. Или пак, што е она што, кога ние би го кажале, би ве повредило вам? Тоа што ни ги повредува, не го кажувате, тоа што може би вам не ви користи, ама не ви штети, а знаете дека ним ке им користи, кажете го. И обратно се разбира. И мислам дека тој начин на взаемно договарање на комуникациите, взаемно договарање како да стигнеме до решенија, покажа резултати. Преспа особено е пример за тоа. Бугарија цврсто сум убеден дека во тој договор 17 има таму и база и корен за понатамошно развивање и за надградба на уште посериозни сегменти на тој договор. Меѓутоа за тоа ќе речам, мора внимавајќи на себе си, да внимаваме и на другиот, бидејќи само така ќе успееме.